Општина Тетово за прв пат беше дел од редовните годишни крводарителни акции организирани од Црвениот крст. Дарувањето траеше од 9 до 14 часот во просториите на општината. Како што изјави доктор Ирфан Бафтијари, ова нема да биде и последна во оваа институција. Акцијата тече добро, во моментот еве немамо дарители, претходно имавме неколицина и така очекуваме да имамо една одредена бројка. Нема некои проблеми, добро сме сместени, добро сме примени. Е, сега за конечниот исход не знаемо. Поготово во летниот период организирамо такви акции кога има недостиг на крвта. Во смисол на градски акции има три до пет акции така, значи, почнувајќи од март, април, 17, тоа денот на крводарителството, што е после два пати годишно вака градски акции и оваа година во општина Тетово. Летниот период крводарителните акции се почести поради поголемата потреба од крвни единици. Бројката на анонимни крводарители расте заради личното здравје, но и заради помошта на болните кои имаат потреба од крв. Дарители можат да бидат сите лица над 18 години кои немаат здравствени проблеми. Со овие акции се решава недостиг од крвни единици, а добредојдени се сите лица од било која крвна група.